Градскиот шаховски клуб Кочани е домаќин на првиот меѓународен турнир во шах што се организира во спомен на жртвите од пожарот во клубот Пулс и за хуманитарна помош во третманот на повредените во трагедијата. Под мотото „Играме шах за Кочани“, турнирот се организира со поддршка од Општина Кочани и од Шаховската федерација на Македонија. Учествуваа 115 шахисти од сите клубови во државата, како и од Србија и Бугарија, а иако беше најавено учеството, не допатуваа натпреварувачи од Црна Гора и Косово. Нивните шаховски федерации учествуваа со финансиска помош за повредените. На отворањето на турнирот, претседателот на градскиот шаховски клуб Благој Ситновски најави дека тој ќе биде традиционален. Ви благодарам што ја прифативте оваа покана, односно одлуката на Шаховската федерација на Македонија, со која се прогласува овој шаховски турнир за традиционален и од идната година, исто така пред 16 март, секоја недела, недела дена пред 16 март, секоја година ќе се одржува овој шаховски турнир на Македонија. Турнирот се одржува по повод немилите настани кои што се десија во дискотеката Пулс. Од Македонската шаховска федерација истакнаа дека натпреварите ќе се играат со забрзан шах во девет кола по швајцарски систем. Турнирот ќе биде отворен за сите шахисти без оглед на рејтинг, титула или место на живеење. Имаме претставници од сите клубови во Македонија, со што шаховската јавност во Македонија покажува дека сочувствува со градот Кочани и со несреќата со родителите, пред се на децата што го загубија животот и повредените на 16 март. Ние ќе продолжиме заедно со градоначалникот, со неговата поддршка, да секоја година организираме и да не се заборави. Сакам да ви кажам како главен судија на турнирот дека се игра по правилата на ФИДЕ, турнирот ќе се рейтингува. Меѓународниот шаховски турнир го отвори веде градоначалникот на Кочани Венко Крстевски, кој нагласи дека главна цел е да се врати популарноста на шаховската игра меѓу младите. Шахот овде има традиција со децении. Кочани важи за еден од најшаховските градови во државата. Овде имаме луѓе кои што повеќе од 60 години се присутни на шаховската сцена. Овде имаме државни шампиони, Кочани порано учествуваше во Лигата на шампионите во шах. Сега, во следниот период, на мене како градоначалник и на претседателот на клубот, приоритет ќе ни биде сите млади да ги вклучиме во процесот на играње на шах, почнувајќи од септември, кога ќе биде отворена младинската школа на шаховскиот клуб, и со повеќе вакви турнири и младински турнири да пробаме да ги анимираме сите деца во градот и да го вратиме Кочани на пиедесталот и на шаховската мапа. Наградниот фонд за турнирот го обезбеди Општина Кочани, а сите приходи ќе бидат донирани во фондот за загинатите и повредените во несреќата во клубот Пулс. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.